Максимално тренировме оваа недела, од најискусните па се до помалци искусните. Младите се надеваме дека ќе добиеме шанса, ќе чекаме својата шанса. На тренинзите го даваме својот максимум и се надеваме дека тренерот верува во нас. Ние ќе се надеваме дека ќе ни ја даде нашата прилика, која што треба да искористиме на максимум. Знаеме дека шансите за нашата цел се скоро минимални, па се надеваме дека шансите што ќе ги добиеме, ќе ги искористиме и ќе се покажеме во најдобро светло. Ние младите тренираме максимално, се залагаме максимално, ја чекаме шансата да не пружи тренеро и мислиме дека ќе биде тоа за брзо време.